Почитувани граѓани, најостро ги осудуваме притисоците од страна на партијата на Никола Груевски врз легално и легитимно избраните институции во општина Центар. Власта на Груевски е навикната институциите на системот да постапуваат по партиска директива. Сега кога се отвори прашањето за нелегалноста на зградата на АД Бетон, во која што треба да биде сместен новиот штаб на ВМРО-ДПМНЕ, гледаме дека се прави сѐ да се воспречат институциите на системот во општина Центар да ги преземат своите соодветни дејствија и мерки. Тоа на Груевски му поминувало кога преку претходните општински власти во Центар стигнувал до милионските парцели на Водно. Како СДСМ и како општинска организација на СДСМ Центар ги охрабруваме надлежните институции во општина Центар да постапат според законските овластувања, што потсетуваме е и нивна обврска. Од партијата ВМРО-ДПМНЕ не слушнавме никакво објаснување како за само 5 години ВМРО-ДПМНЕ преку мнозинството во Општинскиот совет успеа да го зголеми просторот за партиското седиште во новата зграда од 2000 на 8500 метри квадратни. Дали издаденото одобрение од град Скопје за поставување на стрешница во склоп на објектот ја покрива градбата на балконот или балконот изграден на државно земјиште вон градежна парцела и истиот тој балкон узурпира земјиште сопственост на Република Македонија? Потсетуваме дека законите во оваа држава мора да важат подеднакво за сите. Како претседател на Општинската организација на СДСМ Центар, најавувам дека во наредниот период ќе се одржи координација со советничката група на СДСМ и коалицијата во Општина Центар, на која што ќе предложиме да се разгледа нашиот предлог. Седницата на советот што ја бара ВМРО-ДПМНЕ да се одржи пред новиот штаб на ВМРО-ДПМНЕ. Сметаме дека е во интерес на нас, жителите на Општина Центар, но и пред сѐ во интерес на јавноста да се дознаат сите аргументи во врска со нелегалноста на дел од објектот каде што ќе биде сместено новото седиште на ВМРО-ДПМНЕ. Воедно јавноста изворно ќе слушне што очекува ВМРО-ДПМНЕ и дали тоа што го очекува е прекршување на законот. Или сѐ ова што го прави партијата на власт е нивната партија да има тераса на државно земјиште надвор од градежната парцела.